Дел од тутунопроизводителите во Струмичко не склучија договори со сите фирми кои вршат откуп на тутун, а законскиот рок за пријавување на новото производство на тутун беше до 31 март. Ова го изјави Маријан Трајков од Здружението на тутунопроизводители Басмак. Според него, причината е во тоа што тие го чекале последниот ден, а бидејќи процесот за склучување на договори е подолг и е потребно повеќе време, тутунарите не успеа на време да ги добијат евидентните листови и да склучуваат договори со други фирми. На почетокот јас ги напоменав и ги повикав граѓаните, тутунопроизводителите да одат да си вадат, да не остават за последните денови, како тоа што има навика кај нас, последните денови не успеа да склучат со повеќе фирми договор. Бидејќи тоа е процес, самиот евидентен лист се вади, се дава на фирмите, фирмите го заведуваат, па тие го враќаат повторно до министерството и така дел од тутунопроизводителите не успеа да склучат со сите фирми што се тука во Струмичкиот регион. Значи, тоа да им биде како поука за идните години, кога ќе се каже дека се вадат веќе евидентните листови, тие да бидат спремни и да одат на време да си ги извадат, за да може да склучат договор со сите фирми. Тука малку и самите фирми имаа некој удел, бидејќи не можеа навремено да ги достасат и да ги вратат, и затоа остана некои граѓани. Тоа е мал број, но сепак треба да се обрне внимание за следните години да си вадат навремено тие евидентни листови и да ги достават до самите фирми. Годинава вкупно 2720 евидентни листови се пријавени за новото производство на тутун. Според Маријан Трајков, оваа бројка значи благо покачување за разлика од минатогодишната, кога на ниво на овој регион беа склучени 2700 договори. Откупени се 2 милиони и 200 килограми тутун по просечна цена од 200 денари. На ниво на државата пак годинава откупени се 25.152 килограми тутун по просечна цена од 197 денари.